Зад мене 100 години природонаучна историја. Во овие простори не гледате само експонати, туку ги гледате темелите на научниот развој во оваа земја. Формиран е во далечната 1926 година на иницијатива на доктор Станко Караман, би кажала една исклучителна личност, природонаучник, зоолог, кој што ги воспоставил темелите на научната и образовната мисла, но истовремено и основите на музеолошката дејност во Македонија. Не се работи само за еден јубилеј, туку станува збор за една приказна во чија што суштина лежи една истрајност, континуитет, но и прилагодување на условите во текот на тоа свое едновековно постоење. Музеот поминал низ многу кризи, трансформации, низ повеќе историски периоди и овдека би го споменала и Скопскиот земјотрес во 1963 година, кога за жал тогашните музејски колекции претрпеле значителна штета или пак некои од нив биле и комплетно уништени, но сепак музеот успеал да опстане и тоа благодарение на посветеноста и ентузијазмот на луѓето кои што работеле во овој музеј. Многу посветуваме внимание на дечињата уште од најмала возраст, значи почнувајќи од предучилишна возраст, преку најразлични форми на едукативни активности, едукативни програми. Можеби она што најмногу остава впечаток кај децата кога го посетуваат музеот е непосредниот контакт со експонатите. Едноставно кај нив остава силен впечаток колку тоа природата може да биде блиска до нив. Кажете ми за примероци во депоата, колку имате и колку се изложени експонати во музеот? Се наоѓаме во постојаната поставка на Природонаучниот музеј. Се презентирани некаде околу 4000 експонати од флората, фауната и геата на Македонија, но покрај овие презентирани експонати низ постојаните изложби, во музејските депоа се депонирани, значи се чуваат, се негуваат, се истражуваат некаде околу 330.000 репрезентативни, значи одбрани примероци од природното наследство на Македонија. Сто години подоцна музеот постои и го чува и негува природното наследство за идните генерации.